Водата која што тече во нашиот водоснабдителен систем со исклучително висок квалитет, реткост во Европа, а особено на овие простори тука, вистинско богатство, кое што треба да го цениме, бидејќи со растот и развојот, град Скопје полека станува милионски град и водата е особено важна за водоснабдувањето и за одржувањето на животот во градската ареа. Ние овие анализи ги правиме чисто превентивно, значи, за да утврдиме дека нема бактерии во водата, со самото тоа што се додава хлор на влез во системот, бактерии не смее да постојат и не постојат, но превентивно мораме да вршиме анализа за да на граѓаните им дистрибуираме добра вода за пиење и го гарантираме за квалитетот на водата која што ја дистрибуираме низ нашиот водоснабдителен систем. Не се случило, значи, уште еднаш ќе потенцирам дека во водата има бактерии кои што се недозволени. Ова е скопската вода. Пијте ја слободно, уживајте, тоа е дел од вашиот организам и од вашиот живот.